120 лук е нокеска кај Делчевското село Нов Истевник спасуваа куки, стока и друг имот. Огнот немилосредно голташе се пред себе поради што малото пасијак беше евакуирано. 20 души стари мати. Старите се однесени, помогнат име? Помогнат, това е това. Па имаше проблем што тук изнесува, тие луѓе што не можат да родце ги принесуват Делчево. Иако се непрекинато се гасеше повеќе од 30 часа, потенцијални пожарни жаришта кај местноста Баја Степе се уште има, а во изминатиот период од 30 часа изгорена е борова шума, јасика и нискостеблести растенија над 30 хектари. Па е многу изгоре паша за стоката и голем терен. Армијата пристигна во 4:30. Савали пристигна и сме благодарни на среќа на армијата и шо пуштија една машина теге од шумското да се пушат патишча. Опасноста од проширување и појава на нови жаришта ја принуди општината да ги повика граѓаните да се вклучат и да помогнат на пожарникарите и останатите во гаснењето на пожарите. Е зафатена цела средна планина. По моментално терен е армијата. Така? Еви јас цела ноќ со нив работам, гасиме. За среќа до овој момент во пожарот кај Нов Истевник сериозно повредени нема, иако лекарите имале неколку интервенции. Се работи за 5 особи, беа донесени во амбулантата во брза помош, потоа беа пронајдени семејствата на тие лица, тоа се во главно возрастни луѓе. Седеа неколку сати, ги пронајдовме семејствата, ги разнесовме по нивните домови, така да тие лица беа спасени на време. Од Општина Делчево денес излегоа со апел до граѓаните да не се движат низ шумските подрачја без дозвола заради лична безбедност и спречување на тамошно ширење на пожарите. Инако од денеска стапува во сила целосна забрана за движење во шумските предели низ државава.